На повидок е анти-ЕУ коалиција помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и Левица, констатираа денес на прес од СДСМ. На повидок е антиевропската коалиција на ДПМНЕ и Левица. Во едно интервју Мицкоски јавно кажа дека е за коалиција со Левица, додека за вредностите би седнал на маса да преговара. Во друго интервју, пак неговиот партнер Апасиев вели дека се подготвени за преговори со ДПМНЕ и дека сите опции им се отворени. Левица, почитувани, е проруска, анти-НАТО и анти-ЕУ партија која се поклонува на диктатори како Енвер Хоџа. Радикална десница, влюбена во режим, исто како ДПМНЕ. Тоа, почитувани, се антиевропските вредности на коалицијата ДПМНЕ и Левица, на Мицкоски и Апасиев. Одамна е сѐ јасно, сега само се потврдува. На претстојните парламентарни избори ќе имаме два политички блока. Првиот проевропски блок, предводен од СДСМ, кој се бори за европска иднина, повисоки плати и пензии, подобар животен стандард и европски вредности. И еден антиевропски блок од ДПМНЕ и Левица, кој е за изолација и кој значи економско уназадување, стагнација и оддалечување од Европската Унија и демократскиот свет.